Poleka samo. Tak. E pa svega će dojeti. Čekajte malo. Poleka. Idemo da se vnima. Bravo, bravo. Kade? A? A dojde Saboti, ne da leve sme ovde. A dojde druga ta Saboti, ne da. Evo je Niv Kajni, kaj nas. Ajde. Da bavite godinike pomina ovde. Dobro, da su autobus od pred kuća. Ajde se da tako. Ajde. Ajde ti mo kamiona. A ti ženo su deca devo kola. Ajde. E pa sosedke. Prostete, ako nešto vaka smo pogrešili. Ajde. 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 Ajde.
da slušaš, preteruvaš. Sram da ti je, misliš, mene mi je lesno. Ajde, dosta. Dosta i dojegaj vamo da jademe. Ajde da jademe, te molim. Zar mora vednaš to? E pa mora vednaš, izmore mi se. Dobro, dobro. Bojane, Bojane! Bojan, vikni mu! Bojan! Ajde, nekako vamo. Ajde, idi. Sednuvaj ovde. Osmi kat, pa ajde četvrti kat, pa ajde prizemlje. No, sve to je vored duhu. Kako li se priviknula mnova odalječenost, mnogo mi je daleko, to je... Tatko! Ej, tatko! Ja? Slušaj, utro da me razbudiš. Pred sunce, da vidim na koja strana se radja denot. A moja stan mu ga dada na jedan drugar od predprijatijeta. Sve mi se čini da ga si izlaža. No. Barav stan. Dobiv stan. No, jaz dobiv samo stan. A toj dobi i stan. I sosedi. I što je najvažno, cijela ulica. Trebalo jaz da go kažem, a ne ti. Ti bi trebalo ovde da si napraviš svoje ulice. Da, no tamo mi ostala drugarite, igrite, svekinjate, pticite. Te molam, za 10 minuti su autobuse, stigamo našata ulica. Se stignu. Dobro ga reče tova mama. Se stignu, kako v nekoj tuđ grad, kako v nekoj tuđe mesto. Filozof. Ubav na majke.
Pavle! Bojane! Majstor Pavle! Kaj si ve? Zdravo! Tri dana bez tebe. Kako ste? Dobro, samo za tebe zboruvane. Otidi i ne zaboravi. Znaš kako je, svi te raboti ne beja rasvrljeni, da nemaj kade, a i pomagat na majka mi. Dogovoriv me jedan den da ti dojdeme siti. Veke sobrav me pari za ploča. Сега собираме за бомбонјера за мајка. Е, супер. Мама ќе заплаче од радост. А друго ново што има, кажи? Не знам. Зашто? Еве, веќе втор ден не се собираме пред самопослужувањето. Вики и Рада се скара. Скара? Не зборува. За Вики? Да, мате Молер. Молер? Да, дома ја врсуваат кујната. По него пуштаат из него на како секогаш? А Милка? Милка е болна. Болна? Vito. Zdravo, Vito, Vito, majstore, zdravo. Dobar si? Jedno vreme tako i veleše na Tanja, svega mene, Vito, Vito. Ti veše rabotata sa Tanjem, se skina. Se skina. More, pustio li se obje s te Bojane? Da znajete kako mi je mene tamo? Za nikade. Za nikade. Pogledni niz prozorecat, ništo. Samo visoki zgradi, slepi prozorci. Прашина, ниту дрво, ниту птица околу неа. А тука, тука? Е, тука, тука, ако погледам од прозорецот од дневната соба, ќе го видам што мислиш кога. Кире? Кирче, кирче. Како спие? Како спие, сигурно. Супер. А ако погледам од прозорецот од кујната, ќе видам старата кајсија меѓу зградите. А ако погледам од прозорецот од дневната соба, да. Право гледам во прозорецот на тетка Стамена. Тоест Милка. А, Милка е болна. Добро. Ајде да играме нешто. Павле, донеси ти топка, ние те чекаме на игралиштето. Пак тука. Хајде, Вицо, идеме. Ама се избори. Да. Поручекот пак тука. А, да се најдеме, ваши? Важи, важи. Хајде, топ. Три дена живеевме тука. Извинувам. Ако де, чекај момче, посети да се напиеме по едно сокче. Ама чекај момче, слушај кај одиш. Момче, кога сакаш дојди пак, слушаш? Дојди кога сакаш. Што на брзина во самопослужувањето? Да, да, да. Не седнува татко ти на маса без ладно пиво. Брзај, брзај. Бојана? Го видов, отиде во самопослужувањето по пиво за татко. Море, на сите мозе го не станал пиво. Како само така да се случи? Леле, Бојан. Море, сите ние забравихме дека веќе не живее тука. Ај... Сигурно, страшно сустрено. Ајде го побараме. Ајде, брзо да го најдем. Го нема. Ово ти иде. А се сидив кога ми рече мама, каде ти е Бојан?
Па Бојан се отиде дома, на ручек. А зар ќе го ставиме детето без ручек? На вистина. На вистина? Туку поплане сите додиме кај него. Еј, ајде. Само адресата не ма знае. Мене ништо не ме интересира. Јас сум Бојан. Кула, 38-кат на Селба аеродром. Што тоа? Адресата на Бојан. Но да знаете, мене ништо не ме интересира. А кое време ќе одите? Така, кибридер ти имаше? Да. Ајде, мајче, запори. Запори, па касни малко. Се мене си малко. Ајде. Така. Ајде, мајче. Ајде, пивни, ајде. Се зарно. Ајде, се зарно. Нека ви е честно. Со здраве да се живееме, да се живееме, да ти се врати по-убав, мајче. Благодарам. Седиме здрави, живи. Ајде. Ајде, тако, на здраве. Ма, не е тоа ништо. Бојане, Бојане, ајде дојде вам се. Ајде, бе, седи вам. Ајде, седи, ајде, ајде, ајде. Ах, ова ми се излече ти мене. Видо во нашата стара улица. Играјќи со другарите, заборавил дека сме и седени од таа улица. Па по играт отишло во нашиот стар стан. Не е тоа ништо. Јас се разведов со жена. И станот и припадна на се. Како осамен човек, скитав до доцна. И така, скитајки, заборавив дека тој ден се разведов со жената. И така, по навика, кога дојде време за прибирање, јас право во стан. Вечер, дека жена, а? Лава нека ти е. Жената ми отвара. И те избарка, а? И се чуди. Ја гледам јас, и јас се чудам зашто ми се чуди. И велам, да не гледаш туѓо палто на мене. Та ми вели, целиот си туѓ, не си повеќе мој маш, денеска се разведов. И тогаш ми светна, сака веднаш да си одам, но жената не ме пушти. И ете, од тогаш си живееме весело и среќно. А, среќа, среќа се, а што правиш? Силна работа е навиката, но каде има навика, има и одвика. Така, така, така. Ваму. Стам таму. Јас сум таму, ама аш ми одбива. Добре, добре, добре. Тоа е друга тема за разговор. Гледај во чинијата. Гледај да дека не си добил некоја преку очи. Ајде, диме, ајде, оди. Ајде, бле, земи ти нешто, бле, земи, бле. Ајде, ајде, касни нешто, ајде. Ајде, мајсуре. Ајде, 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 напиша, замези се малко дел, замези се, ајде, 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 кај, земјо, земјо, повеќе, благодарам. Убавано се да? Леле, како ќе му биде супер дома? Сигурно е два и не чека. Ме да се изненади? Изненади ќе биде, да. Ова, Милка? Много лута, не му простува на Бојан, не му простува. Што има таа да му прости? Ето е тајна за оние што нема срце. Леле, Вито, држи ме за обе, да рече, ти битва војна! Пакли ме, пакли ме, пакли ме. Полека, полека. Видјат ме. Аман, полека. Види, види, види. Уште на бебирон мирисаат, а ваму... Се не види. Ова е автобусот, уште го нема да дојде. Број 3. 3 однапред или 3 однапред? Не знам. Ајде да му свирнеме, ако не слушне ќе се јави. И одлична идеја, ајде почнеме. Ајде. Другарите. Еј, еве га. Бај. Веќе. Кај си? Браво.
Стигнахте? Кога те вараме? Браво. Браво. Како ме најдат? Далеку. Како сте? Да. А ти? А Милка пак ја нема. А, таа ни ја кажа адресата, нели? Да. Кула 3, стан 8, населба аеродром. Како сте? Како таа кога ни јас не си ја знам адресата? Туку не е важно. Вие ме сакате, вие сте ми дошле, нели? Да. А за неа воопшто не ме грижа. А се уште е болна? Ма ништо не е, разгаленка се прави важна. Неписмени остануваат за цел живот, оние што не знаат да читаат. Левито, фати ми за двете раце, оти видна војна да. Леле, леле. Би се стално се те фати. Остави ги. Бујчо, бидеска оклескавме. Ти заборави дека не живееш во нашата улица. Бидна што бидна, туку... Ајде, сега сите горе. Горе малце како да паднала бомба, расфрлена, ама не е важно. Има ладна кока-кола. Ајде, и колаче ке јадеме, ајде, побрзо. Мама ке се израдува, супер. Идиот. Бојан. Долке зборот би бате, не може да го повтори. Врата. Ура! Ура! Најдов пријател тобо. Каде татко, во само послужување? Не, Берберинот ми е пријател. Е, голем штих, голем штих. Ами да е шеф на само послужување, да е месар или такво нешто. Ами Бербер. Седно, седно. Пријател је пријател. Нема тука самопослужување, мамо. Се уште нема самопослужување. Е, како нема? Нема. Како нема кога она малечка на Владанка, како се викаше? Милка. Аха, Милка. Вели дека доаѓа кај тетка и во самопослужувањето. Милка тука. Тука, тука. Па, често ја гледам тука пред влезон. Вели дека доаѓала кај тетка и. А тетка и работила во самопослужување. Се извинувам, барате некога? Бојан? Не, чичко му на Бојан. Ти се шегуваш. А ти право кажуваш. Си имала тетка тука. А јас која ќе те побара во нашата улица ми велеа дека си отишла кај тетка ти во Ѓорче Петров. На вистина ме бараш? Секој втор ден. И денес ќе отидам да те побарам во нашата улица, ако не дојдеш. И јас секој втор ден доаѓав тука. Се надевав дека ќе те видам. Само изгледа дека секој мој втор ден и твој втор ден биле во изден. Јас ваму ти таму. Инаку немам тетка ни тука ни тупак во Ѓорче Петров. Имам тетка во Тито Велес. Само како да им кажам на нашин од нашата улица дека имам тетка тука во твојата населба. Но знаеш и самиот дека ќе ме закачка. А друго ново што има во нашата улица? Од завчера не сум виден таму. Не знам. За мене мојата улица од сега е автобусот од твојата населба до нашата улица. Истото и јас го мислам синоќа. Го шета папагалот. Го шета папагалот и мисли дека ќе го научи да зборува. Колку се среќни децата. Што не сме уште деца? А што сме? Не знам што сме, но знам дека веќе не сме деца.